ЕУ нуди нови концепти, но старите бариери остануваат исти. Вето, консензус и бавни одлуки. Западен Балкан пак стои меѓу стратегиската неопходност и политичката предпазливост. Дали проширувањето е навистина проект на иднината или само процес што се одржува во живот без да се заврши? Ке се смири ли дипломатската оска Скопје-Софија или е ова само нова рунда во истиот европски ќорсокак? Во новото издание на Европат разговараме со Малинка Ристовска-Јорданова, експерт за ЕУ и член на Советот за безбедност на председателката. Ви благодарам за разговорот. Благодарам вам за поканата. Се уште се користи методологија стара 40 години, а ЕУ не живее во време на мир. Немаме време. Ова е изјавата на еврокомесарката Марта Кос на последниот состанок на шефовите на дипломатии во Брисел, и тоа на прашањето за постепена интеграција без вето. Пред еден месец Кос пак ја отврли идејата за влез во Шенген и единствениот пазар без полноправно членство, на која што беше побарана презентирана од Вучич и Рама. Дали Брисел испраќа спротивни сигнали и дали ваквите пораки создаваат конфузија кај земјите кандидатки? Сигурно е дека многу контрадикторни пораки создаваат и како забуна и меѓу политичарите, и меѓу професионалците, и меѓу граѓаните особено. Особено во наша средина, која што веќе долго се бори со замор од овој процес. Инаку, јас би рекла дека ќе бевме срекни да беше методологијата пред 40 години. Пред 40 години ги немаше овие проширени чекори, ова забавено темпо, туку кога ќе се одлучеше да се почнат преговорите, се пристапуваше кон преговори со крајно членство, се знаеа правилата. Сега има многу нови правила, секако и Унијата е различна и процесот е многу посложен од порано. Но факт е дека со многу контрадикторности се соочува овој процес. Постепената интеграција која што се спомнува многу често во последно време е реален пат кон Европската Унија или само ново име за чекање? Морам да кажам дека овој предлог произлезе од регионот пред неколку години, од невладиниот сектор, и уште тогаш имаше големи дебати внатре во невладиниот надвор, во невладиниот сектор, околу тоа дали е тоа исправното или пак треба да се инсистира на само полноправно членство и ништо друго. Но факт е дека еве и по неколку години од постепената интеграција ние немаме големи резултати. Има на тоа се надоврзаа нови предлози, но се уште нема некое решение кое што ќе отстапува од веќе, ајде да речам, контрадикторниот пат. Она што постепената интеграција сакаше да го направи беше да има видливи придобивки за граѓаните, за стопанството, за државите, особено од Западниот Балкан, тоа е иницијатива од Западниот Балкан, осознавајќи ги и признавајќи ги тешкотиите со кои што се соочуваат државите членки, а тоа е пред се нивната неволност да се сложат со откажување од ветото, да ги сменат правилата на одлучување. И оттаму овој предлог постои постепена интеграција, да се добијат некои придобивки, да се добијат средства, а сите бенефити да се практично да се даваат во фази, да се испорачува во фази. Дали гледате дека ЕУ работи на суштинска промена на стариот застарен модел за кој што зборува и еврокомесарката Кос, или процесот се уште се губи во сложените институционални процедури? Да не заборавиме она методологија, новата методологија на францускиот председател Макрон, која не донесе забрзување на процесот. Значи, факт е дека нема забрзување на процесот. Она што го разговаравме претходно за постепената интеграција, дојде како предлог од надвор, и тоа внатре во институциите зеде некаков замав, меѓутоа во многу
скратена варијанта отколку она што се предлагаше. Така што постепената интеграција во официјалните документи се споменува, меѓутоа не е официализирана како некој начин или нова методологија на проширувањето. Проблем е што практично се воведуваат секако нови фази на процесот на интеграција, како што е секторската регионална интеграција, како што е забрзаната интеграција која што ја има во методологијата, се користи, меѓутоа гледаме дека многу бавно во многу малку области досега ја видовме практично само СЕПА. И кога ќе споредам со ветувањата кои што ги имавме кога го подпишувавме договорот за односно спогодбата за стабилизација и асоциација, кога беше цврсто кажано дека ова и потоа членство, значи нема други чекори во меѓувреме, тогаш значи дека сепак во меѓувреме излегува уште многу други чекори кои што се нудат на тој пат до полноправно членство. Оттаму велам, процесот не доживува реално забрзување, онакво какво што би се надевале барем државите од регионот. Ако проширувањето е стратешки неопходно, зошто ЕУ повеќе се плаши од проширување отколку од геополитичките ризици? Јас би рекла дека се обидува да балансира помеѓу геополитичката потреба и реалните состојби и интереси на државите членки. Бидејќи колку и да е повторно контрадикторно, значи она што како нов прозорец за проширување се го третираме, тоа е Украина. Практично е и најголемата контрадикторност и најголемиот предизвик, затоа што најпрвин во најмала рака да кажеме го засени принципот на заслуги, едноставно некои процедури се скокна за да се забрза, да се даде кандидатски статус, да се почнат преговори и така натаму. Од друга страна, реално проширувањето кон Украина е многу поголем предизвик за државите членки отколку кон Западниот Балкан и од аспект на институции, абсорбциона моќ на институциите и од аспект на пари. Тоа значи дека многу поинакво проширување е со Украина отколку само Западен Балкан, или со други зборови многу поедноставно би можел да се проголта Западниот Балкан отколку Украина, но Украина е таа која што е причината за, кажеме, геополитичкиот мотив. И во тој судир резултатот е дека процесот се одложува и гледаме дека се одложува и за Украина, но темпото и за Западен Балкан не е брзо и она што го имаме сега е да се покаже дека процесот е жив, а тоа се покажува преку помали чекори, значи постепена интеграција на другите, евентуално членство на Црна Гора, ќе видиме под какви услови, што ќе видиме и кога. Според ова, дали ова значи дека Европската Унија прави геополитички категории на кандидатките, имајќи ја во предвид еве Украина, која се движи на брза лента за разлика од Западниот Балкан кој чека со децени? Украина е на брза лента во поглед на овие први чекори. Понатаму ќе видиме каква ќе биде лентата и каков ќе биде аранжманот со оглед на тоа што се почесто се спомнуваат специфични аранжмани. Всушност, тој е основниот предизвик на Унијата. Како да ја задоволи Украина, која што бара членство и нема членство во НАТО, бара членство во ЕУ, а да се заштити себе си, бидејќи реално членството на Украина бара сериозни реформи во Унијата на кои што државите членки сега не се подготвени. Не се подготвени за такви институционални промени, не се подготвени ни за тие пари, иако и сега многу средства се одлеваат таму. Од друга страна,
Западниот Балкан представува помал залог за Европската Унија, но очигледно е дека за нив не представуваше толкова тежина за да можат да го решаваат тоа прашање поургентно и да изнајдат начини за решавање на одредени прашања, особено комплицираните прашања на одредени држави од регионот. Овде не мислам најмногу на нас, мислам на други. Ако Западен Балкан е важен за безбедноста на Европската Унија со оглед на изјавите кои што пристигнуваат од Брисел и европските челници, токму овој детал, зошто ЕУ и понатаму го држи на дистанца? Претходно спомнавте и дека евентуалното членство на Црна Гора би значило само дека процесот се движи и понатаму. Понекогаш ние работите ги гледаме од свој агол. Ние сме најважни, мислиме дека сме најважни за другите. А гледате дека сега во ситуација на војна во заливот, на Блискиот исток, на напад на Иран, практично дури и Украина е во втор план. Оттаму се чини дека да, Западниот Балкан е битен од безбедносен аспект, но дека одредени приоритети повеќе го окупираат вниманието на Унијата, отколку што го привлекуваме во моментот ние. И да, би рекла дека Црна Гора е сега во моментов примерот, нели во различни времиња сме имале различни примери, која што е веќе во фаза на пишување на пристапниот договор, но исто се споменува и како тест случај за тоа како би изгледале идните услови за пристапување. Еве да имаме предвид какво е искуството, например, Бугарија и Романија од 2007 година стапија во членство, има мониторинг по членството до 2023. Сега ќе има сигурно многу потешки облици на мониторинг, но сепак најважно е до кога би биле одложени правата на одлучување, на вето, и доколку не се одложени, туку ги нема, тогаш не е во прашање членство, туку некој друг вид на аранжман. Ако стравот од губење на вето е реалната пречка за QMV, квалификувано мнозинство, гласање со квалификувано мнозинство во ЕУ, дали ЕУ всушност останува заложник на националните суверенитети во моменти кога се бара она геополитичка брзина и единство од страна на ЕУ? Различните ставови за ова прашање се реалност. Значи, многу од државите членки не сакаат да се откажат од правото на вето, не само во областа на проширувањето, воопшто заедничка безбедносна надворешна политика, оденачувањето и така натаму, и тоа го сметаат за едно од битните нивни права. Да, тоа ја ограничува Унијата во однос на нејзиниот настап во светот, во однос на нејзината позиција во светот, и тоа е таа реалност што имаме сега. Дали ќе успее ЕУ да го надмине ова? Мислам дека е потребно многу поголемо лидерство за да се надмине постојната ситуација во однос на овие прашања. Ова идеја се врти веќе со децении и некако излегува на површина, но повторно заглавува помеѓу. Затоа што реално не сакаат повеќето држави членки да се откажат од особено помалите, кои што еве да речеме тоа им е силно оружје, не би сакале да се откажат од тие права. Дали гледате дека токму ова прашање е една од причините што процесот на проширување со децении се забавува и практично нема нови членки, иако Унијата постојано зборува за стратешките необходности? Јас не мислам дека прашањето е формално. Јас мислам дека прашањето е прашање на политичка волја кај државите членки, доколку таква се оформи кај мнозинството од држави членки, дека би можело да се реализира проширувањето и да се надмине проблемот со
со едногласност. Реално проблемот е што во моментов нема доволно политичка волја за такво нешто. Во следниот период се очекуваат и изборите во Франција. Дали доколку Макрон падне, очекувате дека проширувањето уште потешко ќе биде процесот на проширување да се движи со тоа темпо со кое што барем сакаме да се движи во моментот како што се движи? Искрено не би сакала да прогнозирам многу во однос, особено во однос на изборите во Франција, затоа би требало некој подлабок познавач конкретно на Франција. Меѓутоа можам да кажам дека ние и сега Франција не е носителот на забрзувањето на проширувањето. Второ, ние имавме, да кажеме, очекувања, имаше проценки дека, например, Мелони ќе биде кочнишар на многу процеси и така натаму, тоа не се случи. Затоа мислам дека во идниот период ќе требаат многу пореални проценки околу тоа како ќе се менува политичката моќ во Европската Унија и каде понатаму да се оди, наместо да се очекува од едни избори дека ќе направат некаков пресврт. Не, значи не се работи обично само за една држава членка и да е вето од една држава членка, има поддршка од друга страна. Значи не се туку се работи за политички процеси и движења кои што да речеме надминуваат една држава членка. Кога сме кај ветото, последниот дипломатски инцидент помеѓу Скопје и Софија. Лапсус или уште еден сигнал за продлабочување на недовербата во македонско-бугарските односи? Зборувам за изјавата на новата шефица на бугарската дипломатија. Јас лично не мислам дека е лапсус, мислам дека е проба да видат дали ќе се реагира од наша страна и да покажат колку се силни по ова прашање. Така што не е неочекувано. Мислам дека и порано веќе разговаравме. Имаме на власт опција која што е носител на една концепција на односи со Македонија и до сега требаше добро да имаме анализирано, ја познаваме и според тоа да се однесуваме. Мислам дека е добро да се реагира и да се покаже каде се границите, без оглед на тоа што ние сме мала држава, мораме да имаме еден конзистентен став, барем да го браниме она што го имаме на хартија. Дали после ваквите, ако можеме да кажеме, дипломатски пристрелки помеѓу Скопје и Софија, ќе има слух од Бугарија за диалог и решение? Шефот на дипломатијата Муцунски го повика бугарскиот амбасадор, иако веќе изјави дека побарал средба да има со новата шефица на бугарската дипломатија, оттаму нема одговор. Јас мислам дека нашата страна ќе биде проактивна. Нам ни е суштествено потребно да бидеме проактивни. Меѓутоа, исто така мислам дека решението е само делумно во релациите Скопје-Софија, многу повеќе во релациите Скопје-ЕУ држави членки. Така. За крај, изјавата на шефицата на државата, Силјановска-Давкова, која овие денови предизвика бура од реакции, дека придавката македонски е дел од Преспанскиот договор и таа не смее да се забрани. Дали повикувањето на почитувањето на Преспанскиот договор денес значи политичка прагма или одстапување од претходниот принципиелен став? Па искрено јас не сум видела официјален државен став дека Македонија не го признава или не го почитува Преспанскиот договор. Такво нешто мислам дека немало. И мислам дека најмногу се работеше за примена на Преспанскиот договор. И јасно е грчката страна кон што оди. Практично таму имавме изјава од премиерот, ние ќе го пременуваме тогаш кога ќе се убедиме дека другата страна доволно го применила. Од наша страна тој се применува.
Сега на вистина тука има многу прашања околу тоа каква да биде примената и мислам дека тука особено има многу простор од наша страна да бидеме многу подоследни во придобивките во користењето на придобивките од преспанскиот договор, а тоа секако е гарантирањето на идентитетот. Работи кои што всушност претседателката мислам дека повеќе пати ги повторила. Така. Ви благодарам.